Она што е важно е дека од 2005 година, 6 година со согласување на нашето законодавство со законодавството на Европската Унија, оваа инсталација имала обврска да ја усогласи својата технологија со најдобрите технологии од областа на осигурување на отпадот. Уште од 2013 година е издадена дозволата за согласување со оперативен план, односно таа еколошка дозвола што ние ја познаваме во јавноста. Тоа што е страшно е што од тогаш до денес операторот, односно собственикот на Дрисла, не е исполни ниту една од мерките за намалување на загадувањето. Загадувањето требало да се изврши, тоест намалувањето на загадувањето требало да се изврши и на таа печка. Значи да се собираат сите емисии од горењето и на медицинскиот отпад, и на отпадниот отпад, и на комуналниот отпад, со цел нели да се усоврши оваа инсталација, односно да се усоврши депонијата и соборувањето на отпадот и се воспостави соодветен инсенератор. Тоа до ден денес не е случено. Прашање е каде беа институциите од 2013 година до ден денес, кога самиот оператор, или Дрисла, не е исполнен ниту една од мерките.